Имавме премиера во Битола, „Жени на власт“. Тоа е наш наслов, а оригиналниот наслов на претставата е „Женско царство“, од еден познат бугарски автор Стеле Костов. Тоа е нешто како пишувал во времето кога кај нас пишувале Васил Илјовски, Ристо Крли и така натаму. Премиерата беше во Битола и започнуваме една турнеја низ Македонија, која ќе започне од Кочани и ќе продолжи низ сите поголеми градови низ Македонија. Ете, за прв пат ќе биде и Тетово на 24 октомври во Центарот за култура во 20 часот. Содржината е многу интересна, таа е нешто како приказна направена. Господ, така започнува, Господ гледа дека мажите многу ги малтретираат жените, во секаков контекст, значи, од тепање, од ручеци праење, од, значи, малтретирање нема и решава да ги смени улогите. Да му ја даде жената, власта на жените, а мажите да бидат со шами и да чистат и да прават ручеци и така натаму. Е, сега тука има еден многу интересен заплет. Тука има една градоначалничка која е многу во подминати години, па го сака да го омажи Стојанчо, тој е синот на незината најдобра пријателка. И тука има така една љубовна врска. И што е битното? Жените го прават многу полошо тоа малтретирање отколку мажите.